Коронавирусот забрзано се шири низ целиот свет. Кратко траеше радоста во Австралија, која прва прогласи победа над вирусот. 5 милиони жители на Мелбурн се враќаат во фазата седи дома, која ќе трае 6 недели поради наглото зголемување на бројот на заразени. Граѓаните нема да смеат да ги напуштат домовите, освен за купување на храна, одење на работа, физичка активност и одење на лекар. Нема друга алтернатива според властите, во спротивно ќе се појават илјадници и илјадници нови инфекции. We have to be clear with each other that this is not over, and pretending that it is because we all want it to be over is not the answer. It is indeed part of the problem, a very big part of the problem. We do have a chance to change that in the decisions we all make, in the way we conduct ourselves, in the way we reset, and that is why the public health team have advised me to reimpose stage 3 stay at home restrictions. Австралија утринава јави за 191 нови случаи на заболени, што е највисока бројка на континентот од почетокот на пандемијата. Испанија се враќа на старо. Властите наредија карантин за две области во земјата. Непочитувањето на мерките, посебно кај помладата популација, ги натера властите да ги затворат дома жителите на Галиција и Мариња, која е дел од Каталонија. Мерката ќе трае само 5 дена до викендот, кога треба да се одржат изборите во овие региони. Ке не салтамос мучас нормас. И ја ста. И аи ста ла консекуенција. Но најшокантната вест од Шпанија, која беше најпогодена европска земја од вирусот, е што 95% од оние кои го прележале вирусот немаат развиено никакви антитела. Далеко е Шпанија од колективен имунитет, се вели во најновата студија, која заклучува дека мерките за физичко растојание ќе останат најдобриот пристап во борбата против пандемијата. Од другата страна на океанот, речиси 32 сојузни држави во Америка имаат заболени од COVID-19. Онлайн наставата ќе продолжи од септември, поради што странските студенти ќе мора да ја напуштат земјата и да го продолжат учењето на далечина, бидејќи визите повеќе нема да им се продолжуваат. 12.200 градинки на територија на цела Америка повторно се отворија, но тоа резултираше со заболени над 800 работници, кои пак инфицираа над 400 деца. И покрај се, председателот Трамп вели дека училиштата мора да се отворат од септември. И бразилскиот председател Жаир Болсонаро, кој доскоро го негираше постоењето на вирусот, ги појави првите симптоми. Во очекување на резултатите од тестот, тој за прв пат во јавноста се појави со маска и на новинарите им кажа дека рентген снимката на белите дробови му е чиста, но ги предупреди да не му се доближуваат. Во регионот на Косово е воведен политички час, откако пријави 195 заболени за еден ден. Во Србија се менува клиничката слика на заболените. Голем дел од нив се на кислородна поддршка. Епидемиолошката ситуација во Белград е неповолна и за сега нема показатели дека се подобрува. Епидемиолозите ги молат граѓаните да не седат по кафаните. Според нив, ефектот од задолжителното носење маски ќе се види дури наредната недела. Во меѓувреме, Светската здравствена организација го разгледува извештајот на околу 300 научници кои тврдат дека вирусот веќе се шири и преку воздух и бараат нови препораки за заштита.